Денис Тот имал повеќе повреди на главата, дел директно добиени од удари, дел од самиот пат на земја. Но најкритична за неговата смрт е повредата на горниот дел од рбетниот мозок, која е настанала од ударите по глава додека ракометарот лежал паднат на земја. Ова го констатираше вештакот Александар Станков, директор на Институтот за судска медицина. Смртта настанала поради нагмечување на големиот мозок и нагмечување на рбетниот мозок. Меѓутоа, како критична повреда за смртниот исход, врз основа на целокупната клиничка слика, е повредата на почетниот дел од рбетниот мозок. Нагмечувањата на големиот мозок настанало поради действување на сила на тилната регија, како резултат од падот, додека повредата на почетниот дел од рбетниот мозок настанала поради ротационите движења на главата, настанати од удари во главата. Доколку ја немал повредата на рбетниот мозок и ги имал другите повреди, би имал поголеми шанси да преживее. Слично објаснување за тешките повреди кои довеле до смртта на то даде и вештакот Рената Јанков од Институтот за судска медицина. На прашањата на одбраната дали доколку бил под дејство на алкохол ќе влијаело врз исходот, Јанкова објасни дека тоа не било испитано додека можело да се утврди и поради тоа не сакаше да коментира хипотетички ситуации со објаснување дека е форензишар и вештачи врз основа на докази. На прашањата на адвокатите пак директорот на судска медицина одговори дека лекарите интервенирале навремено, но ниту со побрза интервенција не би можел да биде спасен со таква повреда на рбетниот мозок. Одбраната со поинакво гледање на вештачењето. Вештачењето стои дека друга е причината за смртта. Се релативизира денеска и тврдењето и вештачењето денешното излагање на вештите лица се релативизира откога му беше предочено дека вештачењето има друго напишано. Што во вештачењето стои дека е отпадол, сега кажува дека е одвртење на главата. Како адвокат на коментира, сака да прашам истовремено, има удари од нејзина страна, посебно со колоцање со нога. Мислите дека тие повреди допридонеле? Не, во никој случај. Не може да придопринесе за смрт. Убиството на ракометарот е случено 8 април пред дискотека во градскиот парк. Обвинети се Анжело Ѓоргиевски, Клементина Левковска и Андреј Костовски. Тројцата негираа вина за убиството.